едно девојче го масирам и ми вика, јапам, вика, така и така, вика, те може да те замолнам, 3 години ме масираш. Јас сум, вика, дом, не сум ти кажала, без родители. Викам, нема врска, тоа што има врска? Добра си, работиш, компјутери работи, перфекционист, на Финки има завршено, и вика, се земам со маж од Струмица. Таму е адет да невестата да ја внесе таткото, вика, во салата за ова, и мене солзи, еве сега ми да. И вика, да ја внесеш невестата, да изиграш едно танго, вика, и да ме предадеш на младоженецот и да кажеш нешто. Е, ми се солзи очи. Викам, ова, викам, голема чест за мене. Викам, фала ти многу, од срце ќе дојдам. И идем и што се случува, идам ја таму на свадбата и плачам, цела ситуација. И играм со девојчево, а музикантите не знаат, мислат дека ми е ќерка, знаеш, само свекрвата знае, младоженец и ова. И вика, абе, татко, не плачи, сигурно богата фамилија даваш, демек. И ја плачам и сега треба да кажам нешто. И ми текна, знаеш, снаден сум. Е, викам, ангело, мора да лажеш некогаш во живот. Те чував 25 години, викам, никој не ти ги скрши крилата. Сега те дам на младоженецот од Струмица, да те чува, никогаш да не ти ги, да си се сакате, да ја сакаш свекрвата, и почна да плаче цела сала.